Нововенчаните двојки кои дале завет минатата година на 22 март ќе го слават споменот на светите 40 маченици во Севастија, војници на Римската империја што биле погубени затоа што ја исповедале верата во Христа во 320-тото лето Господово. Врската помеѓу празникот и бракот е токму во венците, односно круните, што ги носат младите на црковните венчавки. Венчавката е крунисување на богоблагословената заедница на мажот и жената за духовен и телесен раст и умножување, како што благословил и Бог: „Плодете се и множете се и наполнете ја земјата.“ Црквата го благословува бракот како маченички подвиг, велат свештениците. Што се однесува конкретно, нели, до празникот посветен на 40 маченици во Севастија или кај нас познат како младенци, символиката е многу јасна, бидејќи, нели, според светоотечкото толкување на бракот, самата институција брак воспоставена помеѓу лице од машки и од женски пол, а претставува своевидно едно мачеништво, а па и, нели, на самиот чин на венчавката, кога младенците кружат околу Евангелието во чест на Светата Тројца, се пеат токму тропарите, општиот тропар на мачениците. Според светите отци, бракот е мачеништво, бидејќи двете лица, нели, од различен пол, веќе не се посебно, туку живеат во една полнота, каде што едниот се грижи за другиот, нели, во добро и во зло. И пред се тие со својот брак, нели, треба да сведочат за Бога, да сведочат на луѓето за каков треба да биде еден брак. И, нели, на самиот почеток на бракот младенците имаат потреба од помош, бидејќи, нели, навлегуваат во една фаза нова во нивниот живот, а тоа е токму, нели, брачниот живот. Под маки се подразбира отсекување на самоволието и себичноста со цел создавање на љубовна заедница што сведочи за Бог. Мажот и жената стануваат едно тело, што е многу поинаков начин на постоење од ергенството и моминството, додаваат свештениците. На овој ден, кога се слави празникот Младенци, најблиските по традиција ги посетуваат младите, носејќи им скромни подароци што ќе им бидат од корист во отпочнување на нивниот заеднички живот. Во сабота на 22 март во кочанскиот храм Свети Великомаченик Ѓорги ќе се служи света божествена литургија, посветена на 40 маченици во Севастија. Од храмот ги покануваат сите верници, особено младенците, да присуствуваат на литургијата за празникот.